Господ држи еден богаташ во една бука 3 дена. Чита Александар Становиков. Во некое време станала една голема суша и што беричет беше изгори. Пропискало мало и големо, најпоети сиромасите, чунчи страшна скапија се сторила. Ока жито, ока стребро. Немајќи пари сиромасите пројадоа трици со гоецки лепешки измешани. Трева јаделе као што јадат коњите и друзите гоеда, арно, ама и тревата се свршила. Немајќи сиромасите за да јадат, фатиле да си умираат од глад. Видоајќи богатите оти умираат сиромасите, му се нажалило. И во еден неделен ден беше кажал едно слово владиката црква, за да даат богатите една голема сума пари за да се донесе жито од некое далечно место кај што било многу ефтино. На свршување словото, владиката и поканил сите богаташи поручек да одат на митрополија за секој да и пиши колку што ќе му коптиса од срце. Првиот богаташ што бил во градот бил првиот скржав и слушајќи словото од владиката и бидејќи тој требало да пиши најмногу пари за сиромасите, се сторил као да не чул и дојдувајќи си дома си јавнал конју и без да се кажи на жената си отишол на чивлик за да не се најди дома и да не оди на митрополија за да пиши пари. Чивлик му бил до една планина. Си оставил конју и си зел пушката на рамо и отишол в планина ѓоа на лов со ниет, ако дојдат да го побараат за на митрополија, да не го најдат. Одејќи низ планината, се оддалечил колку еден саат од селото. Милост на Бога беше заповедал да заврне еден силен дож као низ ракав да тура, тиќи богатиот беше видел пред него една голема бука, празна во средето, и се пикнал внатре малце со мака, за да се запази од дождо. Која врнело, која турало, цел ден и са ноќ. Еле, утрото беше престанал дождот. И се благодарил богатиот и престанал дождот и почнал да излегува низ вратата од кај што беше влегол. Арно, ами, Господ беше ја стеснил вратата од буката и не можел богатиот да излезит. Дека тој бил скржав и не ја пропуштал парата од рака, тиќи и буката се сторила скржаа као него и не го пуштала да се излези од неа. Секако беше се обидел за да излезе од кај што беше влегол, арно, ама буката не го пуштала. Леле, јас сиромав, си рекол сам со себе, овде ќе умрам гладен и жеден. Као нема никој човек од мајка роден да помине овде, да го натерам да ја пресечи букава и да излезам. Ами ако сакам многу пари, чун ќе ме знаете да сум богат. Ете, и тоа е лошо. Да бев ја кажал на жената оти ќе одам на чивлик, можеше да дојди и да ме побара, арно, ама не знај кај сум. Ти ќе кај ќе оди и кај ќе ме бара, та ми сега што чари ќе се прави. Леле, јас сиромов ќе си умрам, ни виден, ни чуен. Лисиците и орлите ќе ми ја јадат снагата и гробнина не ќе ми се знае. Као на мнозина богати што му се направиле паметници, за мене ќе нема. Така цели 3 дни и 3 ноќи што се тагува и плака, око на око не кладе, дури беше се сетил оти Господ го кладе Апсана, задека беше се откажал да појди на митрополија и не сакал да пиши милостиња за сиромасите. Господи, Господи, прости ме, Господи, за сите греови што сум направил и пушти ме од оваа Апсана. На таа молба се обиде за да излезе од буката. Буката малце као да беше се поотлабаела и се зарадува, а пак ватил да му се моли на Бога и задека избегал од домот за да не му дава пари на сиромасите. Господи, прости ме за овој најголем грев што сторив и избегав да не давам пари за сиромасите. Пушти ме, Боже, да си одам жив дома и ќе пишам пари за сиромасите колку што пишале сите чорбаджии. Молејќи се од се срце, скржајот чорбаджија на Бога, му се отворило срцето за да не ижала парите и од која се домолил, кренал очите на небеси и едно се обидел на вратата за да излези, полесно излегол од тоа што кога влегол.
Кога се видел надвор од апсаната, паднал на коленици и со горешти солзи се молил на Бога и го славил за милоста што сторил на него и рекол: наказуј ме Боже, ама на смртта не предавај ме. Си дошол на Чивлик и се најал и се напил и си отишол дома и од дома на митрополија да пишал двојно пари од што беше таксал. Од тој ден веќе не беше се откажал да прави добриња на сиромасите, да дури умрел. И по смртта негова, еве и до денеска кај се прикажува и довека нема да се забори неговото име. Блажени милостивите, зашто тие помиловани ќе бидат. Евангелие од Матеја, глава 5, стих 7.